На сите играчи на Лото Седум кои не го проследија вчерашното излекување, извештај се со 103-тото коло на Лото Седум на Државна лотарија. Седумте добитни броеви во ова коло се 1, 2, 4, 7, 15, 17 и 35. Седумка нема извлечена во ова коло, шестки има 4 со добивки од по 156.980 денари. Очекуван фонд за добивка со 7 погодоци во следното коло за лото 7 е над 55 милиони денари. Джокер бројот во 103-тото коло е 352070. Шестка нема, петка има една со добивка од 44.304 денари. Очекуван фонд за добивка со 6 погодоци во следното коло за Джокер е 1.025.000 денари. Тоа е си за денешниот извештај. Повеќе среќа во следното коло. Играј лото, имај одговорно.